250 учесници на 6 септември на планината Голак ќе трчаат 11 километри во чест на Илче Гоцевски, возачот кој почина од премор превезувајќи повредени од дискотеката Пулс. Трката е во чест на природно починатиот Иле Гоцевски, шофер во брзата помош во Кочани, кој за време на трагичната несреќа возеше 11 пати до Скопје за да спаси човечки животи. Од стартот до врвот Чавка има токму 11 километри и тоа символично го претставува неговиот пат на човечност и пожртвованост кој го направи тогаш. Кои се учесници и од каде се ќе дојдат? Имаме пријавено 250 учесници, буквално од скоро секој град од цела Македонија. Имаме пријавено учесници и од соседна Бугарија. Се подготвуваме да ги пречекаме на најдобар можен начин. Организаторите велат дека трката има меморијално-хуманитарен карактер. Сите соберени средства од котизацијата на учесниците ќе бидат донирани за Кочани. Може нема да биде некоја огромна сума, но целта е да поттикнеме уште повеќе ние како општество, како граѓани, институциите да помагаме и да излегнеме во пресрет на нашите сограѓани од Кочани, бидејќи тоа не смее да се заборави. Ние треба сите да покажеме хуманост, солидарност и во таа насока сакаме да ги поттикнеме сите да се вклучат во вакви активности кои ќе имаат за цел да го вратиме колку толку нормалното во Кочани. Дали оваа трка има претензии да стане традиционална? Секако, Голак како планина, Делчево како град и Истокот како регион има навистина капацитет за огромен број на вакви активности од спортски карактер, од културен карактер, за да го промовираме во еден навистина одличен туристички регион. Илче Гоцевски беше возач на брза помош кој без одмор, со надчовечки напори, успеа 11 пати да вози до Штип и Скопје, за да спаси што повеќе животи. Во првиот момент кога дома легнал да одмори, Гоце заспал и повеќе не се разбудил.